Večer naslov na našto proučuvanje, kako što može da pročitame, knjiga za naše to vreme. Ki stane zbor za Svetoto pismo, za Biblijata. Во рамките нова серија на археолошка, односно археологијата и Библијата. Така да вечерва ќе зборуваме за една од најубавите книги кои човекот ја поседува нова земја, тоа е Библијата, односно Светото писмо. Ке видиме што се крие во таа книга, зошто е дадена, зошто е многу важна, не само да ја поседуваме во нашите домашни библиотеки, туку и да ја читаме со молитва, да ја проучуваме. Еве, на почетокот да прочитаме што кажал Демостен. Оно што нас не прави сличен на Бога, тоа е љубовта кон вистината и правдата. Дали сме заинтересирани, почитувани, да ја откриеме вистината? За тоа, кои сме ние, што сме ние, откаде сме ние, каде одиме, што ќе биде еден ден со нас, да ја дознаеме Божата вистина за минатото, за сегашноста и за иднината. Да видиме што е тоа што Господ го приготвува за нас. Сето тоа е сокриено токму во Библијата, во Светото писмо. И овој Демостен, кој живеал многу-многу одамна од наше време, оно што нас не прави, рекол, сличен на Бога, а тоа е љубовта кон вистината и правдата. Токму Библијата или Светото писмо е книга која ни ја открива вистината, она правата вистина. Нема две вистини, постои само една единствена вистина. И затоа ние вечера ќе си загатнеме едно прашање, на кого му припаѓа Библијата? Дали Библијата е на православните, на католиците, на протестантите, на евангелистите? Дали некој има право да стави вето и да каже ова книга е наша? Ние знаеме од средниот век таму, тој темен век, кога некој ставила рака на Библијата и била прогласена само може да ја чита клерот, односно свештенството. Дорека обичниот народ, лаиците, не имат право да ја допират и да ја читат. И затоа била преведена, на жалост, на латински јазик, да луѓето немаат појма што се наоѓа во низините листови или страници. И многу луѓе во страф ја читале, ја проучувале со спуштени ролетни, таму со криени под цвеќа или под лампа, ја читале Библијата, односно библиските пораки. И затоа ние вечера ќе видиме дека Библијата не е, никој нема право да стави вето, таа не е црковна или некоја верска заедница да каже таа е наша. Библијата е всушност Божја книга, Божје писмо, упатено до секој човек, до секоја жена на оваа планета. Библијата е постара дури од соборот во Лаодикеја кој се одржал некаде во 4-тиот век после Христа. 364 година, тогаш на тој собор е потврдено дека новиот завет е веродостоен и му е даден авторитет на новиот завет. Значи тогаш се собрале и рекле дека да, новиот завет е веродостоен и сите книги кои се внатре се канонски и можат христијаните да ги читаат, да ги проучуваат. И затоа ние вечера ќе потврдиме уште еднаш разоснова на податоци што ќе ги изнесеме дека Библијата е постара од сите собори, од сите луѓе. И затоа повеќе треба да ја веруваме на Библијата, односно на Светото писмо. Еве што каже апостол Павле во Евреите во 4-та глава. Словото Божие е живо и дејствува и е поостро од секаков меч со две острици и навлегува до разделување на душата и духот, до зглобовите мозокот и ги проценува мислите и намерите на срцето. И нема создание сокриено за него, туку се е голо и откриено за очите на оној кој пред кого ние одговараме. Ете, Павле, со што го споредува писмото или Библијата? Со меч, вели Словото Божие, живо и дејствува и поостро е од секаков меч. И навистина, кога човек ја чита Библијата, не може да остане равнодушен. Библијата делува преку Светиот Дух на секој од нас. Тогаш ние се гледаме какви сме, што ни е потребно да направиме една промена, секако таа промена доаѓа од страна на Бога преку Светиот Дух. Значи, Библијата е почитување Божје Слово, Божја порака. Јован ќе запише во 17:17 тоа со Исусови зборови, посвети ги со својата вистина, Твоето Слово е вистина. Ако сакаме да ја пронајдеме вистината, тогаш треба да ја читаме Библијата, тогаш треба да се обратиме до овие свети Божји страници. Библијата е книга за нашето време.
И преку Библијата Бог чука на сече човечко срце, на секое човечко срце. Главната цел на Библијата, почитување, е да ни го открие патот кон Бога, да ни открие вистината. Само преку Библијата ние може да го запознаеме Бога, да се посветиме целосно кон нашиот Спасител, Господ Исус Христос. Пророк Исаија понатаму во својата книга, во првата глава, во 80-тиот стих запише: «И сега дојдете да бидеме прави». Бог не повикува да дојдеме и да бидеме прави, да бидеме они кои ќе го следиме Христа и неговиот збор. Веднаш ни се наметнува прашањето кое често пати се постава меѓу христијаните, почитувани: зошто денеска постојат повеќе религии? Тоа е првото прашање кое луѓето го постават кога ја отвараме Библијата и кога велиме: еве, Бог вели како да живееме. Зошто вели оние горе учат на друг начин, оние долу другаче томачат, а оние па таму на трет начин? Зошто христијаните не се заедно? Зошто денеска постојат разлики во верувањето, во доктрините на разни верски заедници? Па ако се вратиме назад во првиот век, ќе видиме дека Исус Христос бил поценуван и отфрлен од рабините. Во тоа време луѓе кои ја знаеле Тората, што се вели во малиот прст, напамет го знаеле скоро целиот Стар Завет. Денеска постојат разни верски заедници, теолошки мисли, теории мислења. На жалост денеска многу луѓе ги цитират верските водачи кои живеле во минатото. Например, евреите ги цитират нивните рабини, нивните учители. Наместо да го цитират Христа, тие ги цитират тие верски учители кои живеле во минатото. Например, православните ги цитират нивните свештеници или светци кои живеле пред 100, 200 или 500 години. Свети Златоуста кажал вака, оној кажал онака, и тие тоа го взимат како догма, дури и над Библијата. Библијата помалку се чита отколку тие житија кои се оставени од некои си луѓе кои живели во минатото. Може биле добри, но сепак тие не се замена за Библијата, за Светото Писмо. Денеска постојат напори за екуменизмот да ги сплоти верските заедници, да бидат под еден чадор или под една, што ви се рекло, под една капа. На жалост, Библијата вели дека тоа неке успее во тоа целосно да се верските заедници спојат во едно. Бидејќи има разлики во нивните теологии и во нивните тумачење на Светото Писмо. Но Исус се молел да неговите следбеници бидат едно. Но тоа едно не значи дека треба да имаме едно име, туку едно во мислите, во плановите, во целта која треба да имаме, а тоа е спасение преку Исуса Христа. Во времето на Исус Христос, Исус често пати цитирал делови од Стариот Завет, а евреите цитирале стихови или мисли од нивните рабини, од нивните претходници кои живеле. Тука била разликата. Тие не го признале Христа како Божи син. Тие го отфрлиле Христа и затоа му кроиле план како да биде фатен и убиен. Меѓутоа, Исус често пати кога бил нападнат, дори од сатаната 4 пати или 3 пати кога бил искушуван, Исус вели: така стои напишано. Значи Исус им одговорал со текстови од Библијата. Тоа бил негова метода на одбрана. Тој не сакал со своји зборови, туку се бранел преку списите кои биле напишани во Стариот Завет. Токму во таа книга, почитувани, во Библијата, и ние можеме да најдеме одговор за нашата одбрана кога сатаната ќе почука на нашата врата и ќе сака да не прелаже. Треба да се одбраниме не со своја сила, туку со речта Господова, со Светото Писмо, со Библијата. И затоа ние вечерва размислуваме за оваа света книга, книга за нашето време. Денес како отидете во Ерусалим, тој е ѕидот на плачот. Таму многу луѓе доаѓаат од цел свет, односно, претежно евреите имаат пристап, секако може секој таму да дојде, но тие имаат посебни часови на молитви. Тие пишуваат свои писма, свои пораки до Бога и таму ги стават во тие делови на тој ѕид и така му патуваат пораки и желби и молитви за услишување од страна на Господа. На жалост, тие се уште го чекаат Исус да дојде. А Исус веќе ќе дојде наскоро по втор пат, наместо по прв пат. Но, на жалост, во текот на вековите, начинот на тумачење на Библијата се променил.
Како времето одминувало, еве што се случило во четвртиот век. Теодор, 350 до 429 година живел овој човек после Христа. Што направил овој под влијане на Теодор? Од скоро преку ног се случиле промени кај христијанската, рано христијанската црква, која станала популярна. Црквата фактички склопила брак во тоа време со државата и набрзо потоа станала кралица која владеела со поголем број на луѓе симпатизери и верници. Црквата почнала да си зема право да ја тумачи Библијата. Таа што ќе каже, тоа е амин, тоа е закон. И луѓето само можеле тоа да го прифатат или да го отфрлат. Не смели да дадат своето тумачи. Значи, ова е многу важно. Четвртиот век, тогаш црквата станува доминантна, зашто се поврзала со државата и добила авторитет. Едноставно, почнала да ги тумачи деловите од Светото Писмо. Начинот на тумачење на Библијата почнало да влијае и на верништвото. Црквата, како ќе каже, тие тоа го прифакеле, без самите преку Светиот Дух да размислуваат и да дојдат до вистина. Значи, едноставно, црквата почнала да има силно влијание. Така полека се создало разбирање и верување во своето потекло дека во историјата треба да и веруваме повеќе, а не на Библијата. Значи, црквата сега почнува да се подпира на историјата. Што историјата ќе каже, ќе докаже, тоа е меродавно. Библијата е ставена на страна. Но, како времето одминувало, како археологијата се засилувала, пронајдени се многу, многу работи в земја, ископани се и тогаш, како штучевме во минатите предавања, Библијата полека испливува на површина, дека сепак Библијата е во право, а не самата историја. И затоа, ние вечерва, уште еднаш ќе потврдиме дека Библијата треба да биде тие духовни наочари за секој христијанин. Преку Библијата може да дознаеме за историјата, и за медицината, и за здравето, и за науката, и за многу други светски гранки кои денеска постојат. Секако може би не во таква ширина, но Библијата ни дава, значи, податоци за потекло на човекот, за создавањето на светот и за сите други работи кои се битни, кои се важни за нас како луѓе кои живееме на овие простори. Да кажеме неколку зборови за компромисот помеѓу христијаните. Значи, денеска многу верски заедници се под притисок да склопат компромис, односно да се спојат во едно. Ние знаеме дека на тоа се работи. Но Исус, кога се моли во Јован 17 глава на Бога да бидат едно, се мисли едно во мислите, во плановите, во целта, во спасението, а не да се претопат во една верска заедница која ќе биде како главна. Значи, Библијата зборува за разни компромиси, за разни христијански вероисповести кои ќе се спојат, меѓутоа сепак некои доктринални точки ќе бидат камен на спреткување, како што е четвртата заповед, како што е задгробниот живот, едноставно како што е посредникот. Тие се три фундаментални точки што ние како христијанска заедница не може се сложиме кога е во прашање тој екуменизам или сплотување. Значи, да ги повторам, посредникот за нас е Исус Христос, понатаму четвртата заповед знаеме дека тоа е саботата и задгробниот живот, дека после смртта нема ништо. Човек оди в земја, чека промена, чека воскресение и ќе има живот, неле, после Христовото второ доаѓање. И затоа тие три точки ќе бидат камена спреткување што ни неке може да ги прифатиме, односно да се откажеме од тие библиски доктрини за да бидеме едно, односно да се направи еден компромис. Многу од тие верски заедници се подпираат нова изјава: една Библија, една црква. Да, постои една Библија, но на жалост црквите ги направиле луѓето, а не Бог. Бог се моли, Христос се молел да луѓето бидат едно во Христа, значи како што реков, да бидат едно во мислите, во плановите и во целта, а тоа е спасението. Денеска, на жалост, многу луѓе се во потрага по вистината. Каде се крие таа вистина? Многу луѓе сака да ја дознат вистината. А вистината е, како што рековме, уште еднаш ќе повториме во Библијата, во Светото Писмо. Еве што кажува апостол, односно Малахија, пророк Малахија: законот на вистината беше на устата негова. Пазите, ова е пророчство за Исус Христос. Значи, Малахија е веќе при крајот на Стариот Завет.
ќе настапи нов завет, бидејќи ќе почне Евангелието според Матеја, Исус само што не се родил, тој дава една изјава многу радикална и многу важна која се однесува на Исуса Христа. Законот на вистината беше во неговата уста, се мисли на Исус Христос. И неправда не се најде на јазикот негов. Во мир и правда тој одеше со мене и многумина одврати од грев. Библијата, почитувани, постои. Таа е тука. Никој не може да ја порекне. Постојањето на Библијата е една од најголемите историски факти. Жителите на оваа планета, на оваа земја на која денес ние живееме, може да ја читат, да имат во своји раце, да ја проучуваат, бидејќи денеска е достапна за секој од нас. Библијата е постара дури од Никејскиот собор, како што спомнавме, одржан во 325 година после Христа. Има некои теолози, како што предмалку спомнав, дека на тој Никејски собор Библијата, односно Новиот Завет, добива авторитет, дека е веродостојна книга, дека е канонска. Бидејќи ние зборувавме пред неколку петоци, кога рековме дека постојат и други евангелија, како што е Томина посланица, Јудина и некои други, кои не се препознаени и не се влезени во овој канон. Но на тој собор, на Никејскиот собор, 325 година, тогаш, значи, донесена е одлука дека тие книги се канонски и Новиот Завет е признаен и е даден на христијаните, на луѓето, да може да го читаат и да го проучуваат. Но, како што спомнав, не само Новиот Завет, туку целата Библија е постара дури од тој Никејски собор. Бидејќи знаеме дека Библијата е пишувана во еден долг временски период од 1600 години. 1500 години пред Христа и 100 години после Христа. И офаќа од почетокот, од создавањето на светот, па скроз до завршетокот, нова планета, нова земја. Со прифаќањето на Библијата, почитувани, ние прифаќаме да имаме комуникација, да имаме врска со Бога. Бог е тој кој сака да ни прозбори. Кога ги отвараме овие страници на Светото писмо, Бог ни зборува. Бидејќи ова писмо упатено на човекот, на тебе и на мене. Еве што напишал апостол Јован. Имаме ли ние право денеска да направиме нова Библија? Да си додадеме некој текст позади или нешто да избришеме, како што некој, на жалост, тоа го прават. Јован енергично ги пишува следниве зборови. Ајде да ги прочитаме заедно. Јас му сведочам на секого кој ги слуша пророчките зборови на оваа книга. Ако некој нешто додаде кон нив, нему Бог ќе му наметне казни опишани во оваа книга. Ако некој одземе од пророчките зборови на оваа книга, Бог ќе му го одземе делот од книгата на животот и од светиот град и од она што е напишено во оваа книга. Има ли денеска некој право да каже ова важи, ова не важи? Кога е во прашање на четвртата заповед, седмиот ден, саботата, кој му дал право на некој си тамо, на некој Никејски собор и на некој друг собор, да кажат во чест на Христовото воскресение, ние сега го прифативме првиот ден во седмицата, неделата, ќе ја празнуваме како Божи ден. Кој му дал право? Кога овде изричито се вели, никој не има право да додаде или да одземе. Кој му дал право на некој да некој делови од Библијата ги прогласува дека не важат за нас, а некој дека важат? Или обратно? Некои кои веќе завршили со своето значење, како, например, обредниот закон, церемонијалниот закон, кој укажувал на Христа и со Христовото доаѓање, со Христовата смрт, престанали со својата важност, некои продолжуват и понатаму да пренесуваат жртви. Курбан, например, некои пренесуваат жртва. Се спасил од некоја сообраќајна несреќа или нешто доживел и тој пренесува курбан, јагне. Ете, Бог му го спасил животот. Значи, едноставно, некои работи ги превземат од Библијата, они што се важни, ги отфрлаат. Овде точно Бог преку Јована ги дал ове зборови да не посетат нас, како генерација пред Христовото доаѓање, дека никој нема право да додаде, ниту да одземе. Ако го прифаќаме фактот дека Бог постои, дека нашол начин да ни зборува токму преку Библијата, преку пророците, тој тоа го дал, тие да го запишат, а денеска ние да го имаме. Писателите, околу 40-тина, ја пишувале Библијата.
Бог не им диктирал, току тој им давал видение им, или гледале настани, а тие со своји зборови тоа го претчувале на хартија, го запишувале. И така доаѓаме, почитувани до оној познат символ на верата во Никеја, на тој собор, се запишени тие основни догми, кои многу се важни, ден денес не изгубиле својата важност. Ајде да ги прочитаме заедно. Никиски символ на верата. Тоа е скоро во сите верски заедници прифатено. И ние ги прифаќаме овие реченици напишени, зашто овде е целата доктрина библиска во неколку реченици. Вака вели, верувам во еден Бог, Отец, Седржител, Создател на небото и земјата и на се што е видливо и невидливо. Тоа е библиска вистина. И во еден Господ Исус Христос, Божи Син, единороден, роден од Отец од пред сите векови, светлина светлината, вистински Бог од вистинскиот Бог, роден, несоздаден, еднодушен со Отецот преку кого настанало се, кој заради нас, луѓето и заради нашето спасение слегол од небото и се отелотворил од Светиот Дух и од девојката Марија станал човек. Понатамо, и кој е растнат за нас во времето на Понти Пилат, и страдал и бил погребан, и кој воскреснал во третиот ден според писмото, и кој се вознел на небото и седи од десната страна на Отецот, и кој ќе дојде пак со слава да им суди на живите и мртвите, чии што царство нема да има крај. И во Светиот Дух, Господ животворен, кој излегува од Отецот, на кого со Отецот и со Синот заедно му се кланјат и заедно се слави, кој зборувал преку пророците. Во една света, вселенска и апостолска црква, исповедам едно крштевање за проштевање на гревовите, чекам воскресение на мртвите и живот на идниот век. Очигледно, тогашните христијани тоа го склопиле како символ на верата. Тоа била една водилка во тоа време, од 3. 4. век, па еве до денеска, до 21. век. Тука се вткаени сите тие важни доктринални мисли кои ги ногеме во Светото Писмо. Може би некои се напишени порадикално или навалуват на една или на друга страна, но во глобала ова е правило на верата. Тоа го ногеме токму во Светото Писмо. Главната содржина на символот на верувањето е Христос. Значи, од почетокот до крајот Исус е таа главна улога. Па и во Светото Писмо, ако читаме на првите страници, во средината или на крајот, Исус е главната улога. Исус е тој кој се појавува скоро на секоја страница од Светото Писмо. Неговото прво и второ доаѓање овде е назначено, како што читавме. Неговата посланичка служба. Гледате, првите христијани не верувале во Марија дека е таа посредник. Овде читавме дека Исус е тој посредник. Подосно тоа се извитоперило. Подосно светците дошли на ред, тие да поседуваат меѓу Бога и човекот, кај православните, а кај католиците е Марија како посредник помеѓу Бога и човекот. Понатаму овде читавме конечно воскресение на мртвите и вечен живот за сите оние кои го сакаат и веруваат. Значи, за некој Марија кој го родил Исуса Христа, денеска е поголема дури од самиот Исус. И тие се молат на неа и очекуваат помош од Марија. Библијата, почитува, не треба ние да ја обожаваме на некој, да и се кланяме на Библијата. Или да бакнуваме. Тоа е обична книга, но пораката е важна. Библијата може да биде од кожа, од картон, од било кој начин направен од хартија. Меѓутоа, многу е важна пораката, што е напишено во неа, да ја читаме, да ја проучуваме и да живееме според неа. Значи, Библијата зборува и за Христовото доаѓање, тоа го кажавме. Тоа е главна тема во Новиот Завет. Учениците се надевале и верувале. И со таа надеж заспале, отишле на починок. Кога Исус рекол, одам да ви приготвам место и повторно ќе дојдам да ве земам вас и вие да бидете каде што сум јас. Библијата никогаш не била само книга повеќе од областа на овие обштествени науки. Библијата не е политичка книга, не е психолошка или филозофска, што и такви работи ногеме внатре. Но главната поента, Бог не става на тие работи. Напротив, таа од секојаш била книга за Христа, за вечниот живот, кој ќе дојде наскоро. Библијата тоа го кажува многу, многу силно.
много јако зборува во Библијата за Христовото второ доаѓање. Еве што запишал Јован во неговата пета глава од Евангелието на Јована 5:30-39. Ги истражувате писмата, зашто вие мислите дека во нив имате живот вечен, а токму тие сведочат за мене. Вистина, целата Библија сведочи за Христа, почитувај. Се чудеме како евреите во Исусово време бил жив сведок помеѓу нив, а тие толку им биле ушите затворени, толку им биле мислите затупени. Исус вели на друго место, кај своите дојде, а своите не го примија. Исус мораше да се роди, Марија да го роди надвор од градот, надвор од населеното место, таму меѓу стоката. И затоа Исус со болка кажува на друго место во Евангелието според Матија, како што квачката сака да ги собере своите пилиња, а вие не сакавте. Исус плачел, седејќи таму на Маслинската гора, знаејќи што го очекува тој град после неговата смрт. И знаеме што се случило 70 година после Христа, кога дошла римската војска и целиот град бил запален, уништен, а секако и нивниот величествен храм, гордост на евреите. А Исус кажал дека нема да остане ниту камен на камен. И тоа се случило кога дошле римските војници, полакомени дека се наоѓа злато сокриено некаде во тие зидови, со своите копја ги расклателе сите камења, барајќи некаде злато да не е стадено испод. Токму како што Исус го прорекол пророќството. Тој овде им навестува, им кажува дека ќе се случи трагедија, да бидат внимателни на време да го напуштат градот, но на жалост, како и денеска многу луѓе, кога Бог не предупредува преку Библијата, преку оваа книга над книгите, луѓето одмавнуваат со рака. И затоа се лажете, вели Исус, зашто не ги познавате писмата, ниту силата Божја. Кога денеска би било овде во нашиот град, Исус сигурно би ги повторил овие зборови. Се лажете, зашто не ги познавате писмата, ниту силата Божја. Можно ли е денеска, почитувани, да си поставиме сега прашање, можно ли е денеска нашата генерација да не ја познава Божјата волја? Можно ли е денеска нашата генерација да има погрешна духовна ориентација? Можно ли е? Можно е. Можно и денеска, на жалост, ова генерација која живе во еден постмодернистички свет, кој на копчење се на дофат на нашите раце, да луѓето се уште се лажат дека се на вистинската патека. На жалост, постои само два пата. Тесен пат и широк пат. На жалост, таму вели во Евангелието според Матија, многу луѓе ќе итаат, ќе одат по широкиот пат, наместо по тесниот. Тесниот води кај Христа, а оној по широкиот, на жалост, води во пропаст. Христос во негово време ги укорувал своите сограѓани. Ги укорувал евреите. Не да ги презира, туку да ги потикне на размислување, да ги потикне да размислуваат за својот живот. Христос ги укорувал евреите поради тоа што свесно се откажале од послушноста кон Божите пораки. Исус никогаш не дал повод почитување за такво нешто, за сомневање на Божјот авторитет на Стариот Завет, а денес на целата Библија. И затоа последен текст во посланието до Тимотеј вели: целото писмо е од Бога дадено. Целото писмо е од Бога дадено. За карање, за учење, за поправање и така натаму. Библијата, почитување, напишена со цел да ги усклади нашите срца со Божите мисли. Нашите мисли со Божите мисли, нашот карактер со неговиот карактер, како највозвишен пример за нашите зборови и дела. Затоа вечерва Исус, нам кои сме овде во ова просторија, и они кои не следат у патова порака. Дали ја познаваш Божјата волја? Дали сакаш да го откриеш Божјот пат? Денеска почитуваме стотици докази и од самата кој денес на Блискиот Исток археолозите пронаоѓаат многу докази дека Библијата е веродостојна, дека она што Библијата ни го кажува е верно, дека денес имаме ние Библија која е верна на оригиналот, секако не е оригинал, но препис на преписи, и денеска Библијата е сочувана од страна на Бога, преку тие луѓе, Божји луѓе, световни луѓе, свети луѓе кои биле
по цена на својот живот го ризикувале да ја сочуваат Библијата до нашите денови. И затоа Исус вели, немојте да мислите дека сум дошол да го поништам законот или пророците. Не, не сум дошол да ги поништам, туку да ги исполнам. На друго место вели, нема да помене нито една цртичка, ни една запирка, а да не се исполни. Исус мисли на пророштвата од Стариот Завет, кои се проречени за Негово време, односно за Него, за самиот Христос, кој ќе биде на оваа земја, како ќе живе, како ќе умре и како ќе воскресне. Па секако и она што е проречено после Него. Ние знаеме дека се наоѓаме на самиот крај. Библијата скоро сета исполнета, уште неколку листови што се вели символички не се исполнети. Исус ќе дојде наскоро на оваа земја. Исус со својот живот на оваа земја го потврдил оно што е запишано, почитувани во Светото Писмо. На сите страници кога ги отвараме во Библијата, ќе го најдеме Исус. Ќе го најдеме Спасителот. Ќе ги најдеме тие 10, тој декалог, тие 10 свети зборови кои самиот Господ ги напишал на планината Синај. Со цел да тие Божи заповеди останат до нас, до ден денес, да ни бидат водич во нашиот секојдневен живот. Значи, целото Свето Писмо сведочи за Христа. Тоа ни покажува дека Библијата е Христова книга, правило на нашата вера, која, книга која ни помага да го обновиме нашиот карактер, да бидеме навистина слични на Господа. Дали сме вечера подготвени да ја грабнеме таа Библија, да ја присвоиме да биде моја, да биде твоја. Библијата денеска да биде во нашето срце. Не само како книга. Затоа на друго место вели во Откровение првата глава, блазен оние кои читат, кои слушат и кои држат. Не е битно само да имаме ние дома како сувенир, како книга. Битно е оно што е запишено во таа света книга да го спроведеме во нашиот секојдневен живот. Исус вели понатаму, и во никој друг нема спасение. Лука го запишал ова. Зашто под небото нема друго име дадено на луѓето преко кое би можеле да се спасиме. Тоа име почитување Исус Христос. Не постои друго име, не постои друга сила која може да ни овозможи спасение, а тоа е нашиот спасител Исус Христос. Дали вечера сме подготвени да го повикаме Исуса во нашиот дом, во твоето и во моето срце? Исус 3,5 години им проповедал на своите сограѓани. Тој им зборувал за она што ќе се случи. Библијата своите читатели ги води кон Христа како единствена надеж на нашиот изгубен свет. Пред да сме се родиле, никој не прашал каде ќе живееме и каде сакаме да живееме. Значи, сме немале избор. Сме дојдени на овој свет такви какви што сме. Но почитувани за вечен живот, имаме право да бираме. Дали ќе бидеме со Христа во вечноста или не? Тој е наш собствен избор. Ако некој не сака да се најде во новиот свет, во Христовото царство, знаете, Бог нема да го присилува. Бог нема да му каже, како не ти е срам. Не, тој е твој и мој избор. Но ако копнееме за Христовото царство, за царството на славата и на милоста, Бог преку Библијата ќе ни го открие тој вистински пат. Затоа ние самите одлучуваме, почитувани, кого ќе следиме. Ние самите одлучуваме по кој пат ќе одиме. Но ако бараме од Христа помош, тогаш еве го Исус. Промена на нашиот карактер ќе дојде. Бидејќи знаеме, тоа е кажано повеќе пати, ништо до ова земја нема да понесеме на оној свет. Само ќе го понесеме нашиот карактер. И затоа да се молиме Бог да ни помогне да го промениме карактерот не самите, туку со Божја помош. Библијата е таа која може да ни помогне да се ослободиме од нашите пороци, од нашите мани, од нашите слабости. Еве што се случило со една девојка или млада жена по име Маријана. Тоа е искуство вистинско, кратко, но многу силно. Библијата има сила, како што спомнав, да го промени човечкото срце. Маријана имала 25 години. Та се сметала дека е многу напредна. Но во своето срце, длабоко во своето срце, била разочарана. Била обесхрабрена. Еве, ќе цитирам нејзини зборови.
Мојот живот беше бесмислен, вели Маријана. После разводот се омажив за сегашниот сопруг. Но и него намеравам да го напуштам. Моите пријатели беа уметници и интелектуалци. Беше забавно во ниното друштво, но тие животот скоро никогаш не се однесувале според некои повисоки начела. Кога останав сама и размислував за себе и нив, се ми стана одвратно. Размислувам да си го одземам животот. Затоа го осигурав својот живот на голема сума да би моето дете имало нешто после мене. Нешто подосна, вели Маријана, успеала да пронајде Библија и почнала систематски да ја чита, да ја проучава. Маријана во Библијата го запознала Христа. Таа своја идеја ја поделила со своји пријатели. Така ја читале во друштво Библијата, односно Свето Писмо. Таа во Свето Писмо го открила вистинскиот смисол на животот. Нешто во нејзе се променило и таа отпочнала еден нов живот. Денес Маријана е среќна мајка. Таа била на амбисот, на ивиците, на ивицата од својот живот, само што не пропаднала во амбис. Но благодарение на оваа книга, книга за нашето време, книга за наше време, благодарение на Библијата, таа нашла утеха, а пред се нашла спасение. Таа се извлекла од глибот на гревот. Имала пороци, имала слабости, имала лошо друштво. Но гледаме дека Библијата почитување е книга која може да ги менува нашите животи. И затоа, зошто вечерва да не се препуштиме целосно на Библијата, на низините пораки? Бог вечерва ни порачува дека Библијата не е само една плюс света книга, книга која ќе читаме и цитираме. Не. Библијата представува двонасочна улица. Библијата представува двонасочна врска помеѓу човекот и Бога, која е користена во минатите генерации и таа е предадена како златна паричка се пренесува од генерација на генерација до нашите денешни дни. Секоја нова генерација со помош на Библијата може да застане на истото место на кое стоеле низините писатели. Замислете, кога ја читаме Библијата, кога ја држиме, може да мислите да застанеме на местото на Мојсија, таму на планината Синеј, тој стоел. Замислите го Аврам каде стоел, пред Ур Халдејски. Замислите го Мојсија кој леже, односно стоел таму на планината Небо, пред да влезат Израилците доле во ветената земја, а тој таму ќе умре. Читајќи ги тие настани, ние може да се замислиме каде стоел Мојсе, каде стоел Исус Навин, каде бил мреката кога посекал да умре. Тоа се Божи великани кои ставиле белег во Светото Писмо. Библијата почитување е двонасочна улица, кај што ние му на Бога бараме работи, а тој ни ги враќа. Тој ни ги враќа во облик на благослов, во промена на твојот и на мојот карактер. Затоа ние велиме дека Библијата е книга за наше време. Писателите на Библијата биле потполно свесни дека нивните доживувања, дека нивните видења, дека нивните средби ќе бидат неверојатни на сите луѓе, ако тие луѓе ги читат тие пораки што тие ги запишали. Понекогаш навистина ние се чудиме како е можно, како преживеале тие, како, например, Данило или неговите тројца пријатели, Седрах, Мисах, Евденаго, фрлени таму во огнената печка. Данило тоа педантно го запишал. Или таму во полето Дур, кога треба да се поклонат на знакот Трубен, а тие останале прави како свеки. Не зато што биле тврдоглави, туку зато што сакале да останат вери на Господа. Значи, писателите на Библијата почитувани едноставно знаеле дека ние еден ден ќе се соочиме со тие нивни изјави. И ќе дојде во прашање многу нивни изјави, дали ќе ги прифатиме или не. Но Бог ни порачува да ги прифатиме со вера. Зашто Бог не би дозволил нешто да се напише што не е вистинито или нешто што не се случило. Вкусете, вели
Давид, вкусете и видите колко е добар Господ. Блажен е човекот кој се надева на Него. Зборот блажен знаеме што значи во еврејскиот корен. Среќен е човекот кој се надева на Него. Прашање за нас вечера, почитувани, на кого се ние надеваме? На човек кој само една минута, ако Бог го затворите носот, го нема никаде повеќе. Само ако не дишеме, ние сме готови. Дали ќе се надеваме на такво существо, на човек? Или ќе се надеваме, вели Давид, на Него, на Господа, на нашиот Бог и Спасител? Вкусете, обратете внимание на тој повик, вкусете. Личното искуство не може да се замени со никакви ласкави препораки. Одете на пазар, таму во делението кај што се продават сиреви млечни производи. Продавачите кога ви нуда што велат, пробајте така. Некој вели, сир ти го гледаш, добро сирење, добро млеко, но не знаеш дали е солено, дали е кисело, дали е красато. И вели, ти цече на нож и ти што правиш? Јадеш, така? Го вкусуваш. Осетот на вкусот е тука да го одреди квалитетот на понудената храна. И тоа е најдоброто средство за воспоставување доверба меѓу оној кој нуди, оној кој зема. И затоа Давид вели за Бога, вкусете го она, осетете го, почувствувајте го тоа што Бог ти го нуди. Наистина, токму на овој начин, преко лично искуство, може да се воспостави траен однос на доверба кон библиските извештаи. Ја знам дека секој од нас има некој посебно искуство со Бога. Посебен осет, посебно чувство, посебно доживување, тоа не се купува со пари. Ние може да прочитаме многу искуство во некои книги, но тоа искуство на некој си таму човек, а кога јас и ти ќе доживееме со Бога лично искуство, тоа искуство кој нас не храбри, кој нас не држи и во тешките моменти. Еве го ученикот Јован. Лично искуство е најдобро. И тој вечера ова книга каже. Одиме во 1 Јованова. Посланица, прва глава. Оно што беше, вели Јован од почетокот, оно што чувме, оно што со очите свои го видовме, што го разгледавме, што рацете наши го пипа за словото на животот, и животот се јави, и видовме и сведочиме, и ви го навестуваме вечниот живот кој беше во Отецот и нам ни се јави. Оно што го видовме, го чувме, тоа ви го навестуваме, та и вие да имате заедништво со нас, а нашето заедништво е со Отецот и Неговиот Син, Исус Христос. Со други зборови, Јован вели, јас тоа го почувствував, пријатели, и тоа го преточив, тоа го напишав на хартија, да вие го читате, но личното искуство е, рековме, најдобро нешто. Јован вели, и на мене ми требаше помош, јас ја добив од Христа, во заедница со Бога и Неговиот Син, Исус Христос, глата и жета на мојата душа беше задоволена. Верувам, вели Јован, затоа што лично искуство доживеав, тој е мој личен спасител и неговиот глас е гласот на Бога кој зборува во моето срце. Јас, мои пријатели, Јован и вели вечерва, имав привилегија да го допрам Христовото ребро, тамо кај што копјето го пробал Исусовото тело. И он вели, јас го искусив, јас го вкусив, ја го почувствував Исуса, ја го допрев. Навистина, денеска, млади и стари го читат писмото и доживуват лични искуства. Може би некој ќе се насме како овие девојки, кои му се подсмеват на ова момче, кој во својата пауза отвара Библија, чита, проучува, ги чита овие посланици, посланија, ги чита овие пораки, што ние вечерва ги читавме. И тома, еве што кажал, кога Бог, Исус Христос, му е дал таа привилегија да го допре, тома воодушевено, не знам колку гласно тоа го кажал, Господ Бог, Господ мој и Бог мој. Јован овде, Исуса го става на равниште со Отецот, Господ Бог, Господ мој. Господ мој и Бог мој. И Јован не можел тоа да го сокрие, почитувани, кога ја имал таа привилегија да го допре Христовото тело. Тој тоа го вкусил, тој тоа го видел. И не можел, нема закон кој ќе го спречи
да го спречи во објавување на она што тој го доживел. Тома бил пресрекен што дозволи лично Бог да му го да му прозборе и да го повика да го да во неговата духовна вера го допре буквално со неговата рака. На тој начин Тома стекнал неограничена, трајна, непоколеблива вера во Христа како свој Господар и Спасител. Исус денеска не е овде. Но Исус преку очите на нашата вера сака да го допреме и ние вечерва Христа. Тој е тука поред нас. Тој е далеко, знаете колку е далеко, колку што трае една молитва. Толку е далеко, толку е близко до нас, колку што трае твојата и мојата молитва. Затоа Господ нека ни помогне, почитувани, да ова книга за нашето, за наше време биде книга за твоето семејство, за моето, за нас лично, да може ова книга, ова книга, света книга, да продре во нашите срце. И сосема на крај за вечерва, ево го последниот текст. Исус вели со расширени раце, дојдете при мене. Кој? Сите кои се трудите. Повторно овде Исус става акцент на нашата слободна волја. Дојдете сите, вели, при мене кои се трудите, кои сакате, кои ќе посакате да го вкусите тоа, лично да го доживеете. И вие кои сте обременети, а кој денеска не е обременет, кој денеска нема проблеми, кој денеска нема терети, кој денеска нема дилеми во некој работи, кој денеска нема? Само оној кој не е жив. Сите живи суштества, мислам на луѓе, имат некои си своји проблеми, кој повеќе, кој помалку. И затоа вечера Исус не повикал и вели, дојдете при мене, сите кои се трудите, сите кои сте обременети, сите кои имате некој терет, дојдете кај мене и вкусете. Вкусете колку сум благ, колку сум добар. Јас ќе ви дадам одмор. Нека Господ ни помогне, почитувани, да навистина Библијата стане средство. Да Библијата стане место за лична средба со Христа. Таа тогаш ќе стане книга достојна за доверба за цел живот. Тоа ќе биде основа за еден нов почеток и развивање на една непоколеблива доверба во Бога преку Христа. Лична средба со Христа. Вечерва Исус закажува состанок со тебе и со мене. Тој вечерва ќе почука, ќе затропа на твојата врата, на твоето срце. Тој сака да имаме лична средба. Кога отварам Библијата, ние всушност се среќаваме со писателот, со авторот на оваа книга, а тоа Исус Христос. Бидејќи Исус е авторот преку овие писатели од луѓе кои ја пишувале. Дали ќе му дозволиш? Моја желба и молитва е да Господ ни помогне, а ние да отвориме вратата на своето срце. И вечерва да доживееме лична средба со нашиот Спасител, со Исуса Христа. Амин. Амин.